Добар ден и добре дојдовте во уште едно ново YouTube видео на мојот YouTube канал. Денешното видео ќе биде поврзано со кармата и тоа како ја создаваме ние кармата, зошто воопшто ја добиваме и како кармата воопшто се накалемува на една човечка душа. На тоа ќе се задржиме конкретно. И ќе ја поврзам со нашето раѓање во Македонија и ова поднебје балканско, односно нашето поднебје, поточно македонско, како една нација, земја која што долги години страда и се соочува со, можеме да кажеме, еден ист вид на неправди, како што се корупција, мито, манипулација, крадење, притајување на данок, на пари, значи на криминална држава која што не функционира онака како што треба да функционира и е водена само од алчни поединци. И зошто е тоа така ќе објасниме во самото видео. Меѓутоа, ајде прво да објасниме што е тоа карма. Како всушност се оформува и како се манифестира во еден човечки живот. Јас ликовито ќе прикажам со овој портокал. Например, ова е нешто што е некој предмет, да речеме, и јас имам слободна волја да манипулирам со овој предмет. Ако јас имам намера овој предмет, овој портокал, со сета сила да го фрлам во мојот прозор, и да го скршам прозорот, јас автоматски на тој начин сум употребила намера и одредена акција. Таа намера и акција, што се случува? Прави одредена последица која што има некаков исход. Во овој случај исходот е кршење на моето стакло. Меѓутоа, ова е сликовит приказ на мојата намера кон дело кое што е моја лична на нешто, на предмет кој што е моја лична собственост, во овој случај мојот прозор. Кога овој предмет јас би го фрлила на некој комшија на неговиот прозор, значи јас употребувам намера и акција која што прави штета на друго човечко битие. Значи на некој кој што има свој дом, кој што го платил, кој што го оформил својот дом, кој што го изградил, кој што платил за тие прозори и така натаму, и сега јас врз основа на мојата желба или намера, или несвесна намера, или несвесна акција, јас правам некаква штета. Во овој случај тоа може да биде да има некаква причина, да имам јас некоја омраза или тој да ми направил нешто, па јас сега намерно да правам, меѓутоа не се задржуваме на тоа. Тоа се релативно вистински реални ситуации од практичниот секојдневниот живот кој што се случуваат, значи дали намерно свесно некому нешто прави на другиот како штета, или не сакајки спонтано, и ако нема такво нешто како не сакајки и случајно, бидејќи дури и случајните нешта кога се прават на штета на другиот, тоа е нивна карма на некој начин, така можеме да ги кажеме. Меѓутоа, што е поентата? Поентата е дека јас сум употребила моја лична намера, потреба, желба да скршам нешто што е туѓо. Кога јас го правам тоа, без разлика на тоа дали другата страна ми направила нешто или не ми направила, јас правам дело кое што автоматски се запишува во списите на мојата душа, можеме така да ги кажеме, бидејќи секоја моја акција како енергија, како моето битие, како енергија, како аура, како нешто што постои, што е живо на оваа планета, направило одредено дело. Тоа дело автоматски ми се запишува на мене во душата. Тоа значи дека еден ден неизбежно таа моја намера и акција ќе ми се врати. Тоа значи дека секоја наша акција прави одредена историја во историјата на нашите дела и нашата душа. Ако е тоа така, тоа значи дека нашето раѓање, како што кажавме во претходните видеа, е неслучајно направено да биде во одредено поднебје, држава,
население, значи народ, мало, улица, околности, куќа, стан и така натаму. Тоа значи дека врз основа на нашата свест, на нашите дела кои што сме ги правеле во претходните животи, ние се раѓаме во тоа апропо такви околности кои што на некој начин сме ги заслужиле. Сега, кога сме веќе кај тоа, зошто ние како држава, како нација, како индивидуална судбина се раѓаме во држава во која што има мито, корупција, криминал, каде што политичарите и функционерите не се грижат за поединецот, туку единствено и исклучиво се грижат за сопствените алчни потреби, за својата фамилија, своите деца, само да зграбат, само да ја достигнат таа функција заради сопствениот углед, моќ и така натаму. Зошто е тоа така? Бидејќи ние како народ, значи ние како генерално колективен народ и свест, постоиме како едно многу ниско свесно и необразовано општество. Не зборам за образование добиено од училиштето, бидејќи вистинското образование се добива неформално, а не преку училиштата, бидејќи колку и да се донесе, не знам, напредно образование во рамките на училиштето, сепак не може да се добие она вистинско духовно образование и проникнување за индивидуалната душа да може да го достигне вистинскиот развој како што треба во рамките на свеста. Тоа ни кажува дека индивидуалната свест во рамките на фамилијата и на семејството придонесува одредени души да се развиваат до одреден степен или да не се развиваат. Кога не се развиваат или кога се на одредено ниво на свесност, тие одбираат соодветно такви избори. Ако го земеме сега колективот на Македонија, ќе видиме дека во секоја поединечна фамилија доминира балканскиот менталитет, односно реално доминира менталитетот како што и самиот политичар доминира врз Македонија. Тоа значи дека секој поединечно како семејство во најголем процент зборувам од населението во Македонија гледа само за себе, за својот дом, за своите деца, не гледа за тоа дали изборите ќе донесат некакви последици врз подснежниот живот на својата фамилија или на своите деца, туку се оди со една алчна потреба. Не се размислува свесно, не се размислува интелигентно, рационално, за да може да се донесе една свесна одлука во животот и начин на живење кој што ќе придонесе за еден похармоничен и поубав духовен живот во иднина. Тоа значи дека во рамките на секое семејство во Македонија доминира еден просечен менталитет со многу ниско ниво на свесност, каде што врз основа на тој проблем, можеме да го кажеме како проблем, бидејќи не се развива свеста, доаѓа до колективот, масата на луѓе да влијаат на генералниот избор кој што ќе се направи за водењето на државата. Тоа значи дека како поднебие, како нација, луѓето, бидејќи не се свесни за злото, за инвестирањето во себе, за изградбата на својата личност, идентитет, за реализирање на својата личност, значи да се проникне нашата личност како едно свој јас, свој идентитет, за да можам јас со достоинство утре да рационално да размислувам дали ова е добро или не е добро, за да можам да направам свој идентитет кој што ќе може да прави свесни избори. Кај секоја македонска фамилија тоа го нема, туку се живее со преживување. Кога се живее со преживување, се живее во страв, во тоа како ќе се преживее месецот, бидејќи индивидуите немаат самодоверба, немаат доверба во себе, туку едноставно се плашат и работат нешто што ќе им дојде на прва рака. И тоа може да биде избор работно место во кое што тие ќе работат за некој материјалист кој што ќе ги експлоатира, кој што ќе им вметнува страв, кој што ќе ги уценува и тие на тој начин го закоравуваат својот живот и судбина на места и околности во кои што тие се принудно на некој начин ставени во ќош. А принудно ставени се затоа што самите си го дозволиле тоа.
И утре овие индивидуи од страв нема да може да направат квалитетни избори и ќе се залажуваат себе, водени од ниски енергии, од зло, од површност, дека тој е во право, тој не е во право и народски кажано, колективот оди кон една голема глупавост, која што не придонесува да се донесе една колективна, квалитетна одлука и избори, за да државата дојде до едно, да се воздигне на едно поубаво ниво и да може врз основа на разбудените поединци да одбираат луѓе кои што навистина ќе може да направат некаква промена во државата, во колективот на индивидуално ниво. Меѓутоа, бидејќи просечниот колектив најчесто е приклонет на злото, кажав претходно зошто, тој бира одредени такви поединци. И ева го одговорот зошто Македонија со години трпи едни исти политичари, едни исти функционери, кои што ништо не прават на своите работни места. И каде е кармата тука? Кармата се јавува токму во тоа што самите луѓе, колективот кои што ги бираат овие луѓе, страдаат поради тие политичари, поради тие функционери, но не знаејќи дека страдаат, тие упорно бираат такви или слични на нив врз основа на сопствената енергија и ниско ниво на свесност и затоа постојано се кружи тој круг, синџир на едни исти поединци, само менување на маските на некој начин во драмата, во филмот. Тоа значи дека одговорот за кармата е всушност наша одговорност. Ние сме одговорни за тоа какво општество градиме, што правиме, колку ја преземаме одговорноста за нашите избори, за нашите дела кои што сме ги манифестирале во текот на историјата на животот. И ова не поврзува со една точка која што е многу важна во рамките на македонското општество, а тоа е зошто младите постојано си одат. Зошто да си одиме од држава, од поднебје, во кое што нема услови, и наводно ги бараме условите во друга држава, а всушност нашата карма е во Македонија. И сите оние кои што си отишле во друга држава, Германија, Швајцарија и така натаму, знаат длабоко во себе дека не ја нашле среќата, не го нашле идеалот кој што го очекувале и замислувале, а при тоа страдаат оддалечени од своите домови, од своите фамилии. Тоа значи дека не исполнуваат собствената карма, а ја добиваат од странци и при тоа не го исцелуваат бремето на историјата на собствените дела кои што некогаш ги оставиле, туку бегаат од својата одговорност, од тоа што треба да го исполнат и бегаат од одговорноста да придонесат оваа Македонија преку младите, преку нашата карма, да го направиме ово општество поубаво, бидејќи реално иднината е во наши раце. Иднината не е во нашите мајки и татковци, во нашите баби и дедовци, бидејќи тие за некои 20, 30, 50 години ќе си заминат. Тоа значи дека ние што сме млади, ние што сме тука, имаме одговорност ово општество да го направиме со борба, со како што знаеме и умееме, со нашите таленти, одговорно да придонесеме сите во својата област да се променат околностите. На тој начин ние ја чистиме кармата и правиме оваа држава, Македонија, да се одведе кон една поубава оска и да се прочисти од тој круг на кармички оптеретувања кои што се едни исти секоја година, секоја деценија. И на тој начин, само на тој начин ќе умееме, како што и функционира сечија животна судбина, да можеме да го промениме патот на течението на државата, за да се доведе до поубави услови, до поубави функционери, до поубави луѓе кои што ќе имаат позитивни намери за поединецот. Еден поединец факт е дека не може да направи колективна, индивидуална, драстична промена, бидејќи единствената промена која што може да се направи е само индивидуалецот, поединецот сам со себе да се воздигне духовно, интелектуално, да се промени и да си го промени својот живот, бидејќи ние сме креатори на сопствениот живот. И јас сум сведок на тоа, без разлика на тоа што живеам во Македонија со мизерни услови, со вакви и такви судбински околности и слично. Значи,
Јас сум успеала на некој начин да ја најдам мојата среќа, моето задоволство, моето постигнување, реализација на мојата личност без при тоа да бидам зависна од државата. Значи да ја прочестам мојата судбина на некој начин и да дадам некаков придонес и мене Бог да ми ги отвори портите во мојот личен успех. Ако секој индивидуалец, секој млад човек го прави ова во својот живот, тој ќе придонесе утре да не ја окривува државата, туку да сведочи лични успеси, напредок, развој на секое поле врз основа на личната одговорност. Меѓутоа, затоа што личната одговорност е најтешкиот дел во Македонија, затоа и се раѓаме тука, затоа и најголем проблем ни е тоа, затоа и упорно се вовлекуваме во слични животни околности, надевајќи се дека материјалното или дека подобрата плата или дека подобрите утре услови ќе придонесат за некаков подобар живот, ама каков живот со кои пари, еве да ги имате најдобрите пари, кога вие живеете во околности во кои што колективот не е добар, енергијата не е добра. Тоа значи дека, како што кажав, кармата има своји последици. Значи тоа што ние денеска го бираме, го правиме како акција, како дело, тоа ќе ни се врати. Денеска ни се враќа за она што и на нашите родители им се враќа, она што тие го сееле во изминатите 30, 40, 50 години. Ние ќе го жнееме она што денеска го сееме како работа, одговорност, избори, свест и така натаму. Ајде да не биде ова само теоретски објаснето, да одиме во еден практичен пример на кој начин кармата функционира. Еве ќе дадам неколку мои лични животни примери, кои што сум ги посведочила и кои што сум видела на некој начин кармата како функционира. Значи кармата, кажавме дека е последица на одредена акција. Тоа значи дека нашиот живот е последица на некаква акција или не акција. И веќе дадам еден мој личен пример од моите родители. На времето продале стан. И тој стан го продале на едни индивидуи кои што се прикажувале, како што велат народски нашите предци, волци во јагнешка кожа. Значи се представувале како едни добри срдечни луѓе. Меѓутоа на денот на подпишувањето на продажбата на станот, овие луѓе пробале да ги насамарат моите родители и успеале во тоа. Поради тоа што моите родители биле на некој начин неуки, срдечни, добри, не прочитале се што пишува во документот и подпишале продажба на стан, меѓутоа тие во документот им ставиле дека продажбата на станот оди заедно со другиот имот од дел од куќата и на тој начин ги насамариле да им го земат целиот имот. Кога се дознало ова, не знам, после неколку дена, недели, мајка ми со плачење и со молење на колена кај жената ја молела да се среди работата, да се поправат нештата, да не биде на овој начин, да најдат решение, да го вратат имотот и така натаму, на што добила игнорирање и затварање на врата од таа жена. Поминале многу години потоа, значи нештата преку суд, да не објаснувам сега како тоа се одвива, веројатно ви е јасно, дека си отишло нештото по еден многу потежок пат преку судство. Меѓутоа, што се случува? После долги години, не знам после колку години, синот на оваа жена која што ја направила оваа далавера на моите родители, во сообраќајка ги губи двете нозе, значи ампутирани му се двете нозе и на тој начин кармата е исполнета. Тоа значи дека она што го правиш на другиот, тоа ќе ти се врати неизбежно. Дали во овој живот, или во другиот живот, или во третиот живот, денеска сведочиме голема злоупотреба на финансиите, на парите врз обичниот народ. На тој начин што обичните производи кои што се неопходни за секој човек се злоупотребуваат до мера да не може секој да си ги дозволи. Значи, тој степен на преголема алчност и преголемо наметнување на
финансиите на материјалното и добивање на големи плати само на поединци кои што работат за одредени луѓе кои што ја злоупотребуваат својата работа, бизнес и корпорација во рамките на правење на преголеми пари и вработување на поединци кои што работат за нив и кои што придонесуваат врз основа на тие големи корпорации и бизнеси да можат само поединци да си ги дозволат овие неопходни потреби кои што треба да бидат пристапни за секој човек. На тој начин се создава една колективна дисфункција и деградација и поделба. Се создава една огромна штета врз големата популација на луѓе кои што не може да си ги дозволат тие ресурси и тие производи. И кога се живее на тој начин, неизбежно страдањето доаѓа преку кармата од сопствените деца, бидејќи и како што некој сиромашен човек се сочува со можеби лоша исхрана, прскана исхрана со пестициди, загаден воздух, не знам, токсично општество, енергетски и така натаму, на ист начин и детето на овој што е бизнисмен и кој што влијае врз тој колективен лош и себичен начин на живење, ќе страда и неговото дете. Тоа значи дека кармата, без разлика како и да ја вртиме паричката, ќе дојде кај секој. Значи, најчесто овие луѓе страдаат преку сопствените деца, добиваат души кои што на некој начин ќе прават избори кои што ќе им придонесат страдање на нивните родители, на овие кои што се богати, дали преку дрога, преку алкохол, преку лошо друштво и така натаму, и на некој начин ќе им се возврати она што го придонеле за колективот. Значи, тоа го имам видено и со сопствени очи. Кармата доаѓа низ разновидни ресурси, но кармата не стигнува и до животно додека сме живи ни дава можност да видиме каде ние правиме штета на другите човечки души. Тоа значи дека бегање од она што го правиме како дело врз другите души нема. Значи не постои такво нешто и колку побрзо се освести човекот за овие нешта, толку побрзо може да го поправи својот живот и да придонесе за да се врати еден живот со вистински вредности кои што нема во прв план да биде материјалното. Се додека се живее за материјално, се дотогаш човештвото ќе биде во едно огромно страдање, бидејќи не сме создадени како човештво да живееме на тој начин. Затоа добиваме превисоки температури во летниот период кои што ни носат страдање, прениски температури и сивило во зима кое што ни носи повторно страдање, каде што пролета не можеме да ја почувствуваме, есента не можеме да ја почувствуваме. Значи планетата Земја дава знаци, јасни знаци, дека ние како човештво на индивидуално ниво, без разлика ние што сме една мала точка на планетата Земја, правиме одредени чекори кои што носат страдање врз колективот. Се додека тоа не се поправи, не се оправи, се дотогаш нема да видиме аир, што би рекле ние македонците. Така што се надевам дека овој момент на лична одговорност ќе придонесе кај вас само освестување за сопствените акции, дела, избори и одговорност да вашата личност ја изградите во една стабилна, зрела личност која што ќе направи поинакви избори, кои што ќе придонесат да има да ви даде право на глас и достоинство да бидете свои луѓе. Тоа нема да ви го донесат ниту родителите, ниту роднините, ниту работодавецот, ниту браќата, сестрите, ниту партнерот, ниту децата. Никој. Значи тоа самите вие го градите врз основа на секојдневната макотрпна работа, години вложување во себе. Без разлика на тоа какви да се вашите околности. Тоа е лична одговорност. Затоа ние како колектив се раѓаме во Македонија, бидејќи личната одговорност е на многу ниско ниво. Затоа ова го апелирам поготово кон младите, меѓутоа тука не се исклучок постарите, бидејќи постарите си живеат својата карма со нивните просечни, пасивни, тажни,
депресивни животи, зборам за генерално колективот каков е, со тоа што сме прогласени за една најтажна и најдепресивна земја, тоа кажува дека нивните избори во минатото биле катастрофални. Значи не се живеело свесно и тоа е во ред, ајде да кажеме дека еволуцијата и генерациите одат постепено се менуваат и развиваат, меѓутоа ајде еве вие како млади луѓе, како помлади, направете нешто од својот живот токму тука во Македонија. Не зависете од никој и ослободете вашата душа од било какви наметнати општествени правила кои што велат вака и вака треба да се живее и можеш да се вработиш и можеш да имаш здравство и можеш да имаш осигурување и така натаму, а сите, верувајте ми, секој поединечно да ги земам како народ, како колектив позади мене да ги ставам и да се отворат нова видео, ќе ви кажа дека никој не е среќен таму каде што е. Зошто е тоа така? Бидејќи се живее пристилно на сила и против себе. Се дека се живее на тој начин, ниту политичарите, ниту колективот, ниту Македонија ќе види здраво општество, ништо. Се дека се живе материјалистички со некои лажни измислени вредности и површни идеали, се дотокаш ќе страдаме. Не само во Македонија, туку и во секоја држава на овој Балкан и на оваа земја. Така што се надевам дека ова видео ќе поттикне во вас лична одговорност, без разлика дали е пролет, лето, есен, зима, неважно е. Важно е ние колку правиме активна промена во личните животи најпрво. И избори каде одиме, што правиме, каде го водиме нашиот живот и што придонесуваме за сопствените деца. Јас ви благодарам, праќам поздрав и се гледаме во следното YouTube видео.